Општината Црн Камен го заглави во 19-тиот век, рекоа денес на пресконференција од виничкиот огранок на Граѓанско-демократската партија. Ова е селото Црн Камен во општина Виница. Улиците во ова село се во катастрофална состојба. Жителите ги кршат своите автомобили секојдневно возејќи по овие улици кои наликуваат на улици од 19-тиот век. Ние од ГДУ апелираме до локалната власт да ги асфалтираат овие улици и да се реши овој огромен проблем и жителите ќе успеат на сопствена кожа да почувствуваат дека се во 21-ви, а не во 19-ти век. На ова реагираа од општина Виница. Во договор со жителите од Црн Камен донесовме заедничка одлука во буџетот за 2020 година, за кој ќе следува јавна расправа наскоро, во ова населено место да се асфалтира улицата десно од училиштето. Меѓутоа, по јавната расправа, на која очекуваме претставници од местната заедница на село Црн Камен, може да произлезат и други издржливи предлози за подобрување на условите за живот во ова село, за кои се надеваме дека ќе има дополнителни средства во буџетот за следната година. Стои во реакцијата од општина Виница.